За неполни две години единствениот рудник за бакар и злато во регионот останува без руда. Проценките се дека површинскиот коп во Радовишко максимум може да работи до средината на 2020 година, по што следува негово затворање. И ние престануваме со работа на површинскиот коп овде, кај што работат над 200 и нешто луѓе. Рудникот Бучим работи од 1979 година. Бакарниот концентрат кој оттаму се вади во себе содржи околу 21% бакар и 10 до 15 грами на тон злато, што се смета за исклучително квалитетна руда. Но истата наскоро ќе биде исцрпена, со што завршува и животниот век на рудникот. Затворањето на Бучим сепак нема да значи и крах на рударството во овој регион и отпуштање на работници. Речиси во исто време со неговото затварање со работа започнува новиот рудник за бакар Боровдол, кој е спас за околу 200 рудари. И во колку го немаше Боровдол, тие луѓе ќе останеа без работа. Значи, и е многу позитивно што се отвара Боровдол, но директно вработување ќе има незначително. Геолошките истражувања на Боров Дол утврдија рудни резерви од околу 41 милион тони. Содржината на бакар изнесува 0,235% и 0,23 грама злато во тон сирова руда. Со сегашната динамика на работа на Бучим, ова значи можност за експлоатација до 2031 година. Во моментов во Бучим работат околу 650 лица, а просечната плата е 550 евра. Оттука, веројатно, и големиот интерес за вработување, па на последниот конкурс за лаборант за едно работно место конкурирале над 20 кандидати.